Дали државата ќе биде способна да издвои 5% за одбраната согласно новите барања од НАТО? Тоа било посочено и на средбата во Вашингтон. Да, барањата се да се направи јасен акциски план во догледен рок, да практично се издвојуваат од буџетот 5% за потребите на НАТО. Ние во моментот сме нешто над 2,5%. Тоа што беше на времето максимум, или би рекол плафон од 2%, сега е под, како што таму се вика, односно минимум. Многу голем број од земјите членки на НАТО не го издвојуваат сѐ уште ни тој минимум. Но тука треба да сме свесни дека во тие 5% влегуваат и инфраструктурните проекти како капитални инвестиции кои што практично ќе бидат користени за потребите на НАТО алијансата. Така што тука влегуваат и голем број од инфраструктурните проекти кои што како држава ќе ги правиме.